4 златни, 3 сребрени медали за гимнастичарите од Кочани на државниот турнир во гимнастика кој се одржа во саботата. Од Кочани настапија 12 гимнастичари поделени во А и Б лига. Задоволен сум од резултатите кои што беа постигнати на овој натпревар. Со оглед на она што беше прикажано, техниките и начинот на вежбање кој што го тренировавме кај нас во салата, јас сум сосема задоволен. Ова е само почеток на надпреварите. Во следниот период гимнастичарите ги очекуваат уште многу предизвици. Така да не очекуваат сега уште еден куп надпревар, кој што аплициравме како клуб да го одржиме овде во Кочани. Така да можно е во декември месеца да се одржи овој надпревар. Исто така не очекуваат и меѓународни турнири во кои што сакаме да учествуваме. Едниот е во Бугарија Благоевград, сакаме да учествуваме и се пријавени тројца надпреварувачи. Едниот е од 2 до 4 декември во Нови Сад. Покрај 7 медали, кочанската екипа се закиди и со бронзен медал во екипна конкуренција.